Добар ден и добредојдовте, пријатели, во уште едно издание од рубриката Прашања и одговори. Моето име, како и секогаш, е Јосиф Дамјанов. Она што тука правиме е одговарање и пронаоѓање на вистината за вашите прашања, дилеми и митови поврзани со теми за здрав и активен живот. Доколку сакате да одговарам на некои од вашите прашања, слободно тоа може да го направите, користејќи ги моите лични профили на социјални мрежи, Коуч Јосиф, користејќи го хаштагот Ask Јосиф, доколку сакате тоа, ете, да биде и појавно, а секако тука се и телефонските броеви на телевизија Телма и социјалните профили на социјалните мрежи и профилите на Утринска на Телма, така да има на многу начини како тоа да го направите, а секако се разбира дека јас ќе дадам сѐ од себе за да ви доближам и да ви дадам што поголема вредност и подобар одговор. Ангела 1Р и прашува дали е добро да се јаде овошје навечер и дали постои некоја логика како е подобро да се конзумира пред или после оброк. Ангела, навечер, ја не би го ставил овошјето навечер од причина што пред малку што зборував за најдоба е, има шеќери, без разлика што се фруктозни и добри, вишок на шеќер е вишок на шеќер. И ако не го употреби телото, ќе го складира во масти. Затоа јас би рекол, гледај да ти бидат во првиот дел од денот овошките, пред ручекот, и се разбира, ако мене ме прашуваш, мислам дека три парчиња овошје е најдобрата опција на дневно ниво. Четири веќе е симптоматично дали ќе биде многу или нема да биде многу, затоа што најверојатно ќе внесеш и јаглен-хидрати од други извори, така да ја би одел со три. А тоа дали е после или пред оброк најдобро, не сум сретнал некое тврдење и научна студија која што може да потврди како е подобро, како и да е, е добро. Дали е пред оброк или после оброк, ти ќе си одлучиш. Јас ги користам како ужина, да речеме појадувам, па после 3-4 часа имам можеби едно или две парчиња овошје за ужина, па имам ручек и така ми е мојата комбинација. И ми функционира. Така да не би можел да потврдам како е најдобро, пред или после оброк. Искрено.